Почитувани наши, добар ден и добре ни дојдовте во новото издание на Радио Што се гледа, програма која што овозможува сите настани и информации да бидат на едно место. Така ќе биде и овој пат, затоа што ќе стане збор за една манифестација која што ќе се одржува утре, и тоа во срцето на старата чаршија во Прилеп. Со нас тука е Филип Димковски, овој пат како представник од Slow Food Македонија, Slow Food Прилеп. Ќе му посакаме добре дојде и ќе преговориме околу тоа каква е таа манифестација Млеко 2022, што верувам дека ќе ги заинтересира прилепчани, бидејќи сабота е пазарен ден, а збирното место е кај градскиот часовник. Прво благодарам за поканата, второ да кажам дека ми недостасуваше Радио Пела овој период. Меѓутоа, знам дека секогаш сте тука да го следите она што е убаво, оно што убаво му се случува на градот, на државава, и оно што мене ми се случува, и благодарам за таа поддршка. Прилеп, вистина, е познат уште многу одамна. Значи, уште во старите написи можеме да најдеме податоци колку важни панаѓури се случувале токму овде во нашиот град. И сега, некако таа традиција продолжува. Сабота за прилепчани се уште е важен ден. Може би ќе кажеме дека на некој начин може би таа традиција спласнува, но сепак има луѓе што саботата си ја почитуваат токму заради пазарот во Прилеп. Е токму на тој ден, сега, значи утре на 3 септември, ќе се случи настанот насловен Млеко 2022. Овој настан е во организација на Slow Food Прилеп, секако со поддршка на Slow Food Македонија и пријателите, поддржувачите, спонзорите на овој настан. Млеко е еден настан кој се одржува на секои две години. Досега се случуваше во 2014-та, 2016-та, 2018-та, заради нели ситуацијата што немили ситуации што ги имавме претходниве години, 2020-та се прескокна и сега еве сме во 2022-та. Млеко, зашто така? Млекото е преокупација за Slow Food Македонија како организација која што обединува луѓе кои што ја почитуваат храната, кои што произведуваат екопроизводи, исто така организација каде се вклучени и преработувачи на храна. Зошто токму млекото е важно? Па, во своите различни програми Slow Food Македонија и конвивиумите во другите градови ставаат акцент на различни нешта. Некогаш е тоа земјоделско производство, да речеме овош е некогаш зеленчук, пчелите, рибите, значи различни производи се она благородно што излегува од земјата. Меѓутоа, работата е дека сега акцент ставаме на млекото, и овој фестивал е посветен токму на тоа, затоа што млекото е нашата прва храна. Едно дете прво што прави се дои од мајчиното млеко. И многу од живиот свет исто така, цицачите, значи првата храна што ја конзумираат е токму млекото. Е сега, млекото понатаму станува многу важен дел од нашата исхрана, и токму се става акцентот, бидејќи некако се помалку ние имаме можност да ги конзумираме тие автентични вкусови, да пиеме чисто млеко, вистинско млеко, со полно вредно млеко, со висока масленост, со високи нутритивни вредности. Зошто е тоа така? Затоа што ние се соочуваме со многу намален сточен фонд во нашава држава. Меѓутоа, токму затоа треба да се поттикне и да се истакне важноста на оние што се занимаваат со сточарство, со млеко производство, и да знаеме дека автентичноста ја носат токму малите производители, оние што се уште со мерак, со љубов и на традиционален начин произведуваат, и само таа храна го има оној мирис на нашиот идентитет. Особено ќе стане збор и за бијаното сирење, но ајде сега да им кажеме на оние што во моментов не следат и кои што ќе прераскажуваат што ќе се случува утре, на каков начин ќе биде организацијата, бидејќи тоа е биенален настан практично.
манифестација која што на едно место и за еден ден обединува повеќе работи, ќе имали одредени практични настани, би рекла, каде што ќе има и да се покаже на каков начин се прави одредено сирење и дали ќе има саем. Так, всушност на некој начин може да се смета дека овој настан годинава веќе прераснува во едно така саемско издание. Значи, ако во 2014-та се случува млеко на тема заборавените автохтони млечни производи, следната година тема беа пасиштата и регулативите во врска со пасиштата, 2018-та беше посветена на расите на млекодајни животни и козарството, и сега ова е како да го биеме млекото, така носи наслов. Зошто да го биеме? Биеното сирење е белегот на нашиот град, особено на нашиот регион, познатото Мариовско сирење биено. Со многу специфичен рецепт и на вистина, значи, да, светот изобилува со мноштво на различни преработки од млеко, меѓутоа биеното сирење е на вистина еден посебен производ. Токму затоа ставаме акцент на него, да можеме што повеќе и подобро да го испромовираме. Е сега, покрај биеното сирење, значи имаме представници и од Мариовскиот регион, сите оние што ќе присуствуваат сабота од 10 до 18 часот, во просторот околу сад Кулата, на отворено, на сите тие штандови ќе можат да прво пред се да вкусат, да видат, да вкусат, да мириснат вистински квалитетни сирења. И освен биеното Мариовско, ќе имаме биено сирење кравио од Подмол, ќе имаме овчко сирење и овчки кашкавал, ќе имаме многу интересни производи од козјо млеко. И сега нормално, како се вели, сирењето е домаќин во секоја куќа. Сирење, значи, кога немате дома, некако нешто фали. Ако има сирење, некако ќе поминеме и ќе се најадеме. Тогаш е полна трапезата. Е сега сирењето оди во пар, убаво е да се касне со некоја комбинација. И токму затоа, поканети се, освен производителите на сирење, поканети се и производители кои ќе донесат друга храна што ја произведуваат, која убаво се комбинира. Па тука мора да споменеме дека без домати некако сирењето има подруг вкус. Убаво ни оди со домати, убаво ни оди со вино. Убаво оди со, да речеме, дури сега и со сладки комбинации, и со овошје. Убаво оди со ајварче, убаво оди со, може би, некој доматен сос, со босилек, со маслиново масло. Секако, убава пита, исто така, сакаме да каснеме и сиренце кога јадеме некоја тестенина, така што сите други производители кои не произведуваат сирење, исто така ќе дадат еден посебен колорит на овој настан. Напомена дека настанот започнува од 10 часот, ќе се одржува до 18 часот. Така. Уште еднаш да спомнеме, ќе биде тоа центарот на Прилеп кај градскиот часовник. Тука ќе бидат изложени и тезгите. И што е она што може да се рече дека ќе има некаква забава, бидејќи од она што ние како новинари бевме поканети за учество, зборното место е таму, но ќе има и забава. Како е замислено, дури има и одреден дел од денот планиран и за најмладите. Да, програмата е богата, значи, како вие ме прашавте во предходното прашање, значи, освен да се дегустира и да се купи и да се види се она што ќе го има, да се проба, да се види, да се купи, секако ќе има простор и за научни конференции, ќе дојдат представници од Факултетот за земјоделски науки и храна, од Агенцијата за храна и ветеринарство, од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Манифестацијата ќе отворат представници од Министерството и представници од нашата локална самоуправа и градоначалникот Борче Овчески. Исто така, ја имаме и забавната програма, значи ќе има музички дел, гостите, нема да ви ги кажам, ќе ги видите таму на лице место, а секако има и предвидено програма за деца.
Она што е мој личен придонес, подготвив гатанки кои се поврзани со млекото и со млекодајните животни, па децата ќе може таму да ги погодуваат, да ги одгатнуваат гатанките, меѓутоа ќе има и друга пропратна програма за да сите тие часови од 10 до 18 бидат интересни и буквално настанот е отворен за секој што ете решил 2-3 часа денес да помине во центарот на Прилеп, да си помине убаво, интересно и да понесе некое поразлично искуство од тој ден. И да научи нешто, бидејќи верувам дека тоа ќе биде и целта, да се научи нешто повеќе за традицијата, за начините како се прави млекото, особено како се прави сирењето, особено биеното сирење. Секако ќе има и таков едукативен дел, тука ќе има и професори кои ќе зборуваат токму на таа тема, технолози, производители, ќе не упатат и некако ќе ни ја покажат малку повеќе да бидеме свесни за вистинската вредност и да го цениме она што е домашно и квалитетно. Бидејќи си дел од организацијата, дел од Slow Food Прилеп, Slow Food Македонија, има ли некаква бројка на изложувачи, учесници директни на сајмот што еве би можеле да им кажеме на оние што не следат во моментот? Иако ставивме некои од прилика рокови предходно, гледам дека постојано листава се зголемува и се менува. Не би можел точна бројка да ви кажам, оти може би до утре са бајле ќе се промени таа бројка. Меѓутоа, јас мислам сега вака неврзано дека барем 30-тина производители ќе имаме. Од прилика може би и повеќе. И секако се стави акцент на локалните производители, на сирење и на други производи, меѓутоа, ќе имаме гости и од Струга, од Охрид, од Скопје, од Битола, од Ресен, од Демирхисар, така што ќе биде на вистина разновидно. Разновидно и интересно, верувам, за сите возрасти. Па така ја концепиравме програмата, секој да си најде делче што ќе му биде интересно. Во случајот или на влегување во градскиот пазар, или на излегување, луѓето ќе можат да слушнат и ќе можат да присуствуваат на еден несекојдневен настан, би рекла, бидејќи за прв пат ова се случува во Прилеп. Так. Знаеме, сведоци сме дека се организира саеми за мед, так. Но до сега ваков саем во Прилеп се нема случајно. Е, добро ме подсетивте, и медари ќе имаме. Значи, така што и таа комбинација е интересна, сирењето и медот. И еве, на сите тие автентични вкусови ќе ги имаме на дланка на едно место. Значи да напоменеме уште еднаш, утре сабота од 10 часот до 18 часот. Ако сте во Прилеп, ако сте на пазар или излегувате или влегувате, посетете ја манифестацијата Млеко 2022 во организација на Slow Food Македонија, односно главен носител Slow Food Прилеп. Запознајте се со се она што не сте знаеле за традицијата за подготвување на особено биеното сирење, но запознајте ги и локалните произведувачи на преработки на овошје и зеленчук и секако млеко кое што е во центарот на вниманието. Она што сакам на крајот од разговорот да го споменеме е во однос на организацијата Slow Food Македонија, бидејќи си дел од неа, на каков начин функционира, кои се целите на оваа организација и бидејќи и двајцата ние знаеме дека навистина има зголемен интерес за враќање на традициите во однос на преработката на зеленчук и на овошје. Младите домаќинки се повеќе сакаат да научат за традицијата и тоа навистина мене ми е многу мило. Што вклучува оваа организација и што еве до крајот на годинава се планирани активности кои што може би Slow Food Прилеп ќе биде дел од нив или пак ќе се случуваат во друг град, во друга средина во Македонија? Мрежата на Slow Food е навистина огромна и обемна. Ние и во други наши разговори имаме споменато за гледачите и убаво е пак да ги подсетиме или да дознаат оние што не знаат. Станува збор за италијанска организација која постои повеќе од 30 години. Основана во Италија, меѓутоа таа мрежа низ годините се шири во стотина земји во светот. Сега, што е целта? Главен адут на Slow Food на секаде се луѓето. Значи, што повеќе луѓе вклучува, кои се производители или ја поврзуваат локалната храна со населението, целите се целите на Slow Food е дека секој заслужува добра, чиста и правична храна.
дека секој човек на земјава храната е наше човечко право и дека секој има, секому треба да се дозволи пристап да јаде квалитетно, локално и здраво, затоа што тоа на крајот на крештата влијае на сечие здравје. Ние сме она што го внесуваме. Натаму Словуд се залага за поттикнување на локалното производство, за чувување на старите сорти, на растенија и животни, на старите автентични вкусови и рецепти, поттик на земјоделците и на оние што прават преработки и секако го развиваат руралниот туризам. Е, сега има многу сектори, тука е исто така и делот посветен на оние ресторани, имаме цела програма Slow Food гостилници за рестораните кои подготвуваат автентична наша традиционална храна. Понатаму имаме Slow Food кој се занимава со рибите, го имаме винскиот салон како настан и винскиот водич посветен на малите семејни винарии, за чувување на сортата Станушина, Буковската пипер како бренд. Понатаму, еве да речеме, тука е сортата, односно, така, сортата на кокошки сребра или македонска автохтона кокошка. Така што действува широко, меѓутоа некако дозволува Словуд секој што мисли дека на еден практичен начин може да покаже сакање кон својата татковина, може да го изрази преку дела. Многу баво кажано. Значи, мисли локално, но делува и глобално. Така е. И се тоа, верувајте, одекнува. И сега ме прашавте до крајот на годината. Она што јас можам да го кажам во секторот што јас го работам е дека се подготвува третиот број на списанието поврзано со училишните градини. Проектот за развој на училишни градини во основните училишта во Македонија. Третиот број на списанието Полжавче, се надевам, дека до крајот на годинава ќе го објавиме и продолжуваме со активности. Предпоставувам дека не очекува и еден фестивал на домашни пива, на вино, така што есенва ќе биде богата со настани и обично овај период земјоделците привршуваат, веќе имаат плодови и добри се настаните за да покажат се она што го сработиле. И на крај ќе кажам дека покрај што Радио Пела нели е наш поддржувач на Slow Food и на она се што е убаво, многу ми е драго дека и ве имаме и како производител Гордана со вашиот бренд Бавчика и дел од нашиот Slow Food прилеп, така што и производите на Бавчика ќе ги видиме во сабота. Мене ми е мило што соработуваме заради тоа што ти си еден од главните во наводници виновници кои што еве на некој начин ме натера тоа позитивно од мене да се извлече во однос на преработката и производство на домашни јадења, храна, зимница, која што со љубов се подготвува. Се надевам дека ќе успеам да бидам дел од настанот и како изложувач и како новинар, бидејќи тоа е сепак интересно и ќе бидам љубопитна заради тоа што ќе има представници од институции кои што треба да одговорат на одредени прашања, а тоа е како да се поттикнат младите, да си ја зачуваме традицијата и да си ја сакаме природата, особено овој дел од Прилепска Пелагонија, која што има прекрасна природа и можности за земјоделство и за преработки од зеленчук и овошје. Па, ќе ви ја видиш самата атмосфера, таму е македонствување преку дела. Значи, така покажуваме дека си ја сакаме Македонија, на еден начин, наш начин, и едноставно привлекува и дава надеж целата атмосфера. Добре дојдени се уште еднаш сите, а оние што сега ќе не слушаат, се производители, се уште слободно преку социјалните мрежи на Slow Food Македонија, нека ни се придружат. Филип, ти благодарам за разговорот. Благодарам и јас. Благодарам да се разговара со тебе, особено на теми поврзани со храната. Јас се надевам дека еден ден ќе бидеш повторно дел од нашиот тим на Радио Пела. Секогаш со задоволство. Јас се уште така се чувствувам. И ќе можеме овие разговори да ги правиме што повеќе и што почесто, се со цел да ги информираме и да ги едуцираме нашите следбеници на социјалните мрежи и оние кои што не слушаат и не гледаат. Благодарам. Со задоволство. Благодарам и јас.